Државната комисија за спречување корупција отворила 2 предмети за антикорупционерката Цвета Ристовска, брифираат за телевизија 24 од антикорупцијска. Станува збор за предмети од кои во едниот треба да се истражи дали се работи за судир на интереси, а другиот за фирма на синовите. Партијата Левица веќе изнесе дел од забелешките и наодите кои ги презентираа во јавноста, повикувајќи се на поднесениот имотен лист од 18.1.2024 во кој фирмата од 2020 останала непријавена. Другиот случај се однесува на средствата од кампањата кој една од фирмите на синовите ги добила во периодот во 2024. Во краток разговор за телевизија 24 Ристовска пак потврди дека пријавила за судир на интереси и барала изземање од понатамошно постапување во предметот кој се однесува на кампањата. Во текот на председателските избори 2024 ДКСК постапуваше по еден предмет поднесен од организатор на изборната кампања Гордана Силјановска-Давкова, коалиција Твоја Македонија. Во кој предмет согласно член 75 од законот пријавив и побарав изземање од понатамошно постапување во предметот поради тоа што мојот син имал склучен договор за изнајмување рекламен простор на подносителот на приговорот. Комисијата го прифати моето барање и јас бев изземен од понатамошно постапување и одлучување по предметот. Во врска со имотниот лист, односно непријавувањето на фирмата, за телевизија 24 Ристовска да објаснува дека законот не ја обврзува да пријавува имот или фирми на лица со кои е во сродство, но не живеат со неа. Моите возрастни деца од 2017 година, односно од 2019 не живеат во заедничко домаќинство со мене. Својата работа и своите професионални активности ги остваруваат самостојно согласно законските прописи без поврзаност со мојот работен статус. Во мојата работа јас и денеска постапувам законски, професионално и посветено со целосен личен и професионален интегритет. Левица пак најавија дека деновиве дополнително и тековно ќе изнесуваат нови информации во врска со антикорупционерката и ги повикаа институциите да постапуваат, но посочија и дека не ја исклучуваат можноста и за барање на интерпелација, каде народните избраници преку дискусија, а потоа и гласање, ќе се изјаснат дали ќе изгласаат или не доверба во работењето на Ристовска. Антикорупцијски изминатиот период беше под лупата на јавноста и со поранешната председателка Татјана Димитровска, која си поднесе оставка откако се отвори случајот против неа за оддавање службена тајна и компјутерски фалсификат.